Состојбата со вегетацијата на оризот во последните тресетина дена значително е подобрена. Сончевото и топло време влијае позитивно на вегетативниот процес. На поголем процент од површините, културата е веќе искласана, а во некои ниви оризовите класи ја добиваа жолтеникавата боја, што значи дека се во фаза на зреење. Денеска нашата камера ја регистрира состојбата во полињата во градовскиот атар, каде наидовме на ниви во кои оризот почнал да зрее, но и површини каде сѐ уште не искласал. Земјоделците велат дека во прашање е навремената или задоцнета сеидба и студената вода од водоснабдителниот систем. Оние ниви кои први ја добиваат водата од каналската мрежа, доцнат со вегетацијата. Меѓутоа, вкупните состојби со оризопроизводството се поволни, бидејќи класието полека но сигурно натежнуваат. Доколку до крајот на вегетацијата нема некои температурни шокови, може да се очекува надпросечна родна година. Овој податок, заедно со сегашните високи откупни цени на арпата и белиот ориз, се причина за задоволство кај производителите, кои по изминатите две лоши производствени сезони, есенва се надеваат на богат род и добри приходи од